СДСМ ја покачи просечната плата на 39.000 денари, односно 630 евра, што е за 270 евра во однос на 2016 година и времето на ДПМНЕ, кога изнесуваше едвај 360 евра, изнесоа денес од партијата. За над 100 проценти се зголемени месечните приходи за војниците во одбраната. Професионален војник во време на ДПМНЕ во 2016 година примал 21.933 денари плата. Со СДСМ во 2022 година месечните приходи на војниците значително се зголемуваат, особено со законското решение на исплата на месечна станарина за сите и изнесуваат над 36.000 денари. За вработените во МВР, СДСМ ги зголеми платите за 35 проценти. Дополнително исплатени се шест бонусни плати за одработени прекувремени работни часови. Од 2020 година наваму има воспоставено редовна исплата на бонус плати за над 150 одработени часови прекувремена работа на годишно ниво, како гарантирано право на вработените во МВР согласно колективниот договор. Во врска со ова тврдење, денес реагираа од полицискиот синдикат. Јас само ќе кажам дека, не знам, не сакам да кажам дали е точно, дали не е точно, јас пак нема се согласам со тоа. И верувам дека полицајцот пред неколку години живееше поубаво, за разлика од сега, кога што они кажуваат дека било 35 проценти покачена плата.